Сто. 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 Наречия. Прилози. Прилози. Уже однажды, еще никогда. Веке еднаш, никогаш досега. Веке еднаш, никогаш досега. Вы уже когда-нибудь бывали в Берлине? Дали веке сте биле во Берлин? Дали веке сте биле во Берлин? Нет. Еще никогда. Не, никогаш досега. Не, се уште не. Не, никогаш досега. Не, се уште не. Кто-то, никто. Некой, никой. Некой, никой. Вы здесь кого-нибудь знаете? Познавате ли овде некой? Познавате ли овде некой? Нет. Я здесь никого не знаю. Не, не познавам никого. Не, не познавам никого. Еще? Больше нет. Уште не повеке. Уште не повеке. Вы еще долго здесь будете? Ке останете ли уште долго овде? Ке останете ли уште долго овде? Нет. Я здесь буду недолго. Не, јас не останувам повеќе тука. Не, јас не останувам повеќе тука. Ещё что-нибудь? Ничего больше. Уште нешто, ништо повеќе. Уште нешто, ништо повеќе. Вы хотели бы ещё что-нибудь попить? Сакате ли да се напиете уште нешто? Сакате ли да се напиете уште нешто? Нет. Я больше ничего не хочу. Не, јас не сакам ништо повеќе. Не, јас не сакам ништо повеќе. Уже што-то, ещё ничего. Веќе нешто. Се уште ништо. Веќе ништо. Се уште ништо. Вы уже что-нибудь ели? Јадевте ли веќе нешто? Јадевте ли веќе нешто? Нет. Я еще ничего не ел. Не, јас се уште немам јадено ништо. Не, јас се уште немам јадено ништо. Еще кто-то, никто больше. Уште некой, никой повеке. Уште некой, никой повеке. Еще кто-нибудь хочет кофе? Сака ли уште некой кафе? Сака ли уште некой кафе? Нет, больше никто. Не, никой повеке. Не, никой повеќе.